Државната изборна комисија попладне во целосно ги потврди листите за пратеници во собранието на Македонија на 10 партии и коалиции со кои тие ќе учествуваат на престојните парламентарни избори закажани за 8 мај. На други 4 партии потврдени им се листите во дел од изборните единици, додека за преостанатите изборни единици во кои тие сакаат да се тркаат за едниот состав на собранието, рокот им е до утре за поднесување на дополнување и корекции. Тоа се листите кои се потврдени. Отприлика неколку листи не може да бидат потврдени затоа што не е завршена постапката, од причини што веќе ги наведе колегата, односно некои работи се однесуваат до самите партии, а некои работи до државните органи кои треба да ни достават информации. Така што констатирам дека за денеска оваа точка е исцрпена, кога ќе добиеме дополнителни информации, ќе постапиме и за другите листи кои не се сега потврдени. Листите во сите 6 изборни единици потврдени се на коалицијата за Европска иднина предводена од СДСМ, на коалицијата Твоја Македонија предводена од ВМРО-ДПМН, на коалицијата Европски фронт предводена од ДУИ, на коалицијата Вреди, потоа на партиите Знам, Гром, Левица и Единствена Македонија. Целосно потврдени се листите на Твоја партија и Авая, кои се кандидираат во 4 изборни единици. Инаку на парламентарните избори учествуваат 16 партии и една листа од група избирачи, од кои 13 поднесоа листи во сите 6 изборни единици.